Над 50 нови паркинг места ќе бидат уредени кај салата Јордан Мијалков во Штип. Денеска се работеше на рамнење и подготовка на теренот за веќе во наредните денови да се пристапи кон негово асфалтирање. Целта е да се овозможат повеќе паркинг места на локација каде се одржуваат значајни спортски настани во Штип. Овде се задоволува конечно потребата за паркинг простори и паркирање кога има спортски настани, по реакција на жители и по потреба на граѓани, заради тоа што сообраќајницата која минува веднаш до спортскиот објект е доведена до безбедносен ризик во сообраќајот при паркирање на возила кога се одржуваат спортски манифестации, потребата е повеќе од евидентна, затоа одлучивме за еден паркинг простор во рамки на самата парцела, која е за некаде повеќе од 50-тина возила. Вкупната вредност на оваа активност е 1 милион денари. Започнати се активности за порамнување на просторот, а веќе во следните денови ќе се изврши и асфалтирање на оваа паркинг површина и со тоа верувам дека при одржување на спортски манифестации и слично ќе се задоволи потребата од паркинг површина. Дополнително се работи интензивно во населбата Сењак, како и во неколку останати населби во градот, со цел подобрување на инфраструктурата и Штип да биде подобро место за живеење. Паралелно на овие активности, на неколку позиции во градот се работи на уредување на и рехабилитација на улици, на уредување на нови паркинг површини, третирање на тротоари, парковни површини исто така се уредуваат, така да верувам дека оваа динамика на активности која ја предвидуваме ќе биде воочена од граѓаните и дека промените ќе бидат евидентни. Од населба во населба, моментално се работи поинтензивно во населба Сењак, но тоа не значи дека согласно динамиката нема да се навлезе и во другите населби, така да верувам дека оваа пролет ќе започнат активностите кои се предвидени во рамки на програмата за работа на општина Штип на задоволство на граѓаните и жителите на нашата општина. На изградба на паркинг места се работи и во централното градско подрачје. Предвидени се трикатни гаражи, а дополнително и паркинг платформи кои ќе овозможат полесно да се пронајде слободно паркинг место.